Еве, денеска тука сме во договореното време од 3 часот, заедно со работниците, чекаме на капијата на Славја. Ни беше кажано дека набрзо ќе дојде и директорот и директорката. И сега, конечно, малку пред 4 часот, ме бев известена дека јас не можам да влезам да присуствувам на состанокот. Вред, јас не сум адвокат. Хелсиншкиот комитет доби представка од стечајните работници на Славја и влезе во оваа постапка како мониторинг на тоа што ќе се случува при преговарањето со Агенцијата за управување со одземен имот и со директорката на Славја. Она што можам да го кажам е дека овие луѓе навистина треба веќе еднаш да ја дочекаат правдата која што е на нивна страна согласно законот. Меѓутоа, од единствено што можам да кажам дека се поигруваат со овие луѓе, по ова сонце, до 4 часот, им се даваат лажни ветувања за состаноци. Има ли прекашување на човековите права во Војска? Мислам дека е тоа нели очигледно. Мислам дека не постои волја да се реши овој проблем и мислам дека образложенијата дека нема имот за да се исплатат побарувањата на работниците од Славија се неодржен.